требаше да се дотераш. Да се дузди се штоптан. Зашто? За она англиска путка. Он садил ново регенија. Сите да знаат што сакаш, што не сакаш. И јас, и што сакам, па не кажувам. Ти си друго. Види го Филип. Целиот е на мене. Јас не можам така. Маша. Ама тоа, морално се ватени долго време. Vous en avez eu combien de ces filles? Aucune. Je suis un petit enfant. Rien avant le mariage, mademoiselle. Hassan. Hassan, quel? Hassan. Nour? Bye-bye.